Prijatelju, da ga razgledame svega ovije projekti koji, okolo koji se se je spored tebe margina. Među to se ima sudiri koji, pa, od koji se so koji se soočeni gledači te postojano i gledat u site vesti na site televiziji kaj vas, kaj nas, na jedan, na sve kada se gledate. Znači, to se projekti koji ja lično ih podržavam. Nema vrske to, vam rosa da sam. Mene mi se dopadja da ima teatar, da ima ova, da ima spomenici. Mi se dopadja ta ideja. Znači, to se belezi, pečati na jedna država. Među to, očigledno, ima kontrastavovi koji ne se unisoni. Znači, ne smesite jedno, ne mislim mesite isto. Jedna kratka analiza svega ti da mi daješ da kažem. Znači, crkva, konj, Aleksandar, teatar, muzej na VMRO, ne znam, iskopovanjata na Pasko. Znači, vidi, ja... Ne od politički del, ne od del od koliko je to kako je za jedna država mlada, nijesme, super mlada država. Da, kako je to potrebno za jedna mlada država? Ja kje prodlažem kaže zapreme. Znači, ja sam naučil da gi gledam parite i plavušite. Tamo kaže se oni, tamo je rešenje to na problemu. Ja imam plavuši su crn koren, samo ti. Znači, tamo je rešenje to na problemu. Kje plavušite? Ne, plavušive kaže što se, obično oni ima dobar nos da se lepat na moć, na pari i tako da. Znači, parite gi brka. Ako dođemo do odgovor na tvoje to prethodno prašenje, zašto biti u ambasadi, sada sama se lepat na tipove koji gi gubat izborite uporno i ne može da gi proturkati idejite na američka ambasada, na sada sama. Znači, ako je NIF ne gi interesira, idejate ne gi interesira, parite osora zostane tu isti otkup, da ne se umešame ja, ti, Petko, Janko i da rasturim igrankata, oni zna da kad tatke lupne Amerov od masak, ja smeni vladata, kad dođe neko drug. Ama ne može veke kao porano. Ne smeni isti te luge, dojeda nova generacija od kerkami i takvi tipovi koji ima po 18, 20 ili 25 godina koji ne prizna ni ambasada ni butur. On bil po svet znaje da ili se glas ili ne se glas. Treba ga ubediš, ne možeš da ga utepaš. I ne je bitno. Znači, idem po pare. Krujevski seja saka da napravi nešto što sada samo nego napravil nikogaš. Za 18 godina nema školu otvoreno Branko Crvenkovski. Nova zboreme, ne iskrećeno za predizbor. Nego gubiva u pojam. Doje Grujevski. Za 3 godine prvo mu gradi stadion. Severna tribina gradske stadion košta isto koliko južna. Jedan premijedan, ne gal se. Mu gradi 2 novi teatri dramski, koja 63. godine je u Šupa, kao što krasna generacija umetnici iskoči i ne vide bel lep u Memla i umre. Mu gradi narodni teatar, od koreno novo. Mu gradi filharmonija, mu gradi ustaven sud, 3 godine samo. Narodna univerzitetska biblioteka. I ih s drugi rad. A sportske sale da ne izborim. A školive, Jana Moskomenski i kompanija, to je za u vremeto na Branko je bila monumentalni gradbi. Sega se usput. I sega, gradi Kožuv, putot, nego zaboravaju 100 miliona evra, je to investicija u krajne stance. I sega to gubivalo pojam, i sada sam i Branko, deka moželo i poinako. Додека они дрпа и крадеа, праја приватизација, олигарси, еве ги по судови се, пола раководствени по судови, кој е амнестиран, кој не е амнестиран. Овој град. Ако успее Груевски, а не гледам начин да не успее, тоа нив ги поништува со нула. И тоа не може да го дозволат. И сега имаш таква хистерија, кај нивниве медиуми, као А1, као Утрински, као Дневник, кај што највише се плюка, зошто тоа се гради? У време на криза. Прво, дали е криза или не, одлучува буџетот. 4% е потврлање на буџетот за преди 4 месеца. 4%. Тоа е ништо. Второ, слушнав една глупост, вчера од Снежана Лупевска на А2, две глупости. Не за ја плашел конјот од колку на Александар ке бил голем. Колку сака некај голем. Па не, девојчето го се плаше од големи, ке најде ми помали. Значи не може да излезе со мене и со тебе. Да, да. Е, сега втора работа. У 19. век се правиле тие скулптури, а не денес. Е именно реторичко прашање. У 19. век се правиле и нации, Срби, Бугари и Грци, направиле држави на оваму, другите и покасно, порано. У 19. век, Албанци е малце покасно. Ние направивме нација, у смисъл на држава отвореност, 45. Зошто ја правивме 45? Зошто не рековме, абе, батали се, 100 години не сме правили, сега ќе ја правим. Не ни треба нација. Тој што направил нација 45 у 20. век, у 20. и 21. век ги прави спомениците на нацијата. Тоа што е направило 18. век.
Правило 20. И 19-ти, правило 19-ти и 20-ти. Значи, логично, сега се создали услови. И се создала воля и пари. Ја не сум по цркви, но го почитувам правото на мнозинството во Обштина Центар и во Град Скопје, кое сака да прави црква. Затоа што они утре ке го почитуваат моето право, негде кај што јас сум гласал. И не сакам да бидам црвени кмери, кои да. Со 40 студента и два професорот типот на Фрчковски и на, кажи го овој, што им беше градоначалник у Центар, Грчев, кои се функционери на СДСМ, они немаат независна улога у тие протести. Како функционери на СДСМ, да ми запираат градба, не може да ми запреш градба, што е кривично дело, исто како што е, како се вика, нелегално градење и запирање на легално градење. Исто кривично дело. Значи, не може да ме спречиш да го направам тоа. Што ќе ни сте на цркви, ќе се караме со албанците? Дојаме до почетокот на разговор. Потикнувањето на албанците на немири. Чега бе, Скендербек се дигна одека Каршија. Јас сум против тоа. 40% македонци живеат во општина Чаир. Ги праша некој за Скендербек дали се согласуваат? Не. Некој од македонските новинари беше у Чаир да направи анкета. Господине Стојан Јовановски што живееш од некаке слоги го магна. Знаеш дека твоји пари се направи Скендербек? Не. Никој не ги праша. Дали сака споменик на најголемиот албански јунак у сред Скопје? Тоа беше, нели, толерантно. Зошто да не е толерантно за Александар Македонски? Тоа се и се пази го ова. Ова што го прави утрински ајден, некои макети што прават со црквата на Поштат. Црквата не е тој проект лажот. Значи не е сликата на црквата која ја гледаат луѓе. Таа што ги утрински дневники, ајден таа што ќе се гради. Помала и поинаква е. Второ, не е Александар споменикот тој што го гледаат поголем од зградата Ристичок. На Телеком. Како ристича Телеком, зградата 8 спратиња по 3,24 метра, 30 метра со етажи, 30 нешто метра. Значи, не е поголем од тоа. Се лаже. И второ, тоа се наши пари. Што треба? Да не правиме театар? Да не правиме споменици? Да не правиме ова? Што да правиме? Ја да те прашам. Тие што викаат да не правиме, плаќаат за школување на дете, купуваат парфем, плаќаат за телевизор, купиле овој месец, овој кризни времења кондори. Зошто го прават тоа? Зошто не прават демагогија? За себе може. За државата не. Али за нас не сме држава. Не, за популацијата може. Мој се парите у буџет, исто и твој. Ако ние као мнозинство сме рекле, вака ќе ги трошиме, вака ќе ги трошиме. И немој да ме спречуваш, бидејќи тоа антидемократски чин. Имам две работи. Значи, во една кафаја наседев пред 2-3 дена со едно друштво, и им велам, еве гледајте, на Камениот мост, тамо некаде на граница на 40 и некоја година, има два коња со, на големи постаменти. И... Бе, тоа многу ти влегаш у материјална расправа, тоа е опасно. Не, види се. Кои се повисоки од мостот? Не бе, нема постаменти. Тамо? Не бе, нема. Не бе, ама нема. Не, еве. Пази. И ке било чир, нема. На секој е нешто што ќе се изгради е чир, бидејќи ти е навикнато окото. Што сове... е чир? Не ли е чир да имам площад као Тирана? Еве, јас сум прошетал у свет, си прошетал и ти. Ја се кладам, значи, што да ти кажам, ја не имам видена ваква беда од площад нигде, освен во Тирана. И тоа у Енвер ходжа времето, и тоа пандели мајко која. Све празно. Празно. Дрва немаше до скоро. И тие што ги има се тенки слаби. Криви се бандерине тие што ги има. Празно. Кој ќе дојде лето, кој ќе ужежи, музика нема на площад. Нема сенка, нема ништо, нема движење, нема ништо, нула. Се бајле пиев кафе со Мирка. Али сега ти кажам, намерата на овие соросписките новинари и на соросоидите е да влезеш у материјална расправа, да се караме по кафани. Бил голем, мал, лев, дев. Е, во голем тие, мал тие конја на Александар и све. Ја не кем да влезе у материјална расправа. Се, само, и не сум архитекта, и не се разбирам у црква. Се разбирам у право и се разбирам у политика. Изгласан на Совет за град Скопје? Да. Има пари? Да. Помина на Уставен суд? Помина. Изгласано е у Обштина Центар? Да. Чао. Ке ја градиме. Сабеле, пиев кафе ти вам у 9 сад и вика, една работа ме вади од такт. Во овие колку е години Никола Груевски премиер? Една работа, значи Мирка секако не е про ВМРО и про... Не бе,